Во одбрана на македонскиот идентитет, ова е насловот на најновото дело на авторот Веле Алексовски, кое синоќа беше промовирано во локалната библиотека Гоце Делчев. Во него се поместени раскази и интервјуа со македонски патриоти од сите делови на Македонија, кои ги сретнувал при неговиот престој во земјите во Европа и Америка. Другиот дел се однесува на поствоениот период, односно ослободувањето на Македонија за последно, 44-45 година, за што многу благодарност е искажано во книгата, но и многу замерки на новата власт. Тука станува збор за национализација, колективизација, спроведување на аграрни реформи со многу, многу грешки, по туѓи сугестии, копирање на Сталиновите колхози, создавање на колективите, со што целосно се испуштија селата и нашите рурални населби, односно селата, денес што ги гледате што се вакви, тоа е последица на тој период од 48-та, после информбирото што го викаат, до 54-та година. Ова дело претставува еден континуитет во творечката дејност на Веле Алексовски. Негова постојана тема е националната историја и борбата за зачувување на македонскиот идентитет. Во одбрана на македонскиот идентитет е шесто дело на авторот. Оваа книга зафаќа мое работење неинтензивно, едно 20-тина години, сум ги извадил оние работи што мислам дека се подобри. Следува седмата книга, таму ќе има континуитет на оваа, нешто по, уште, за жал, се трауматични настаните, се оние маки македонски се внесени и во почетокот, но сега со ова мислам да завршам со тие маки, со тие масакрирања, со таа светска касапница во Македонија што почнува од Балканските војни па се до, да не речем, и 2001 година, скоро слично ќе не снајдеш. Промоцијата на делото на Алексовски се одржа во рамки на втората фаза на културната манифестација Топол културен бран во организација на Општина Велес со поддршка на Министерството за култура.